Новиот број на патоказ на вашиот киоск. Скопје станува најпримамлива дестинација во регионот. Пивофест прераснува во супер туристички бренд на Македонија. Со европски пари ќе се гради трим патека во Банско. Попова шапка европска летна дестинација. Историски времеплов на голема сцена во Крушево. Прочитајте и за петте рајски места кои што верувале или не постојат на земјата. Со патоказ и овој пат наградно патување во Солун. patokazmagazin.com.mk